Епидемијата на жолтица прогласена во неколку општини во Македонија нема да го одложи стартот на учебната година. Иако во Тетово нема регистриран случај на оваа заразна болест, образовните институции ги претседуваат сите необходни мерки за заштита. Имајте ги предвид и појавата на епидемијата жолтица во неколку општини во Република Македонија, се зголемија и мерките за оваа болест, за да не се појави или да не се шири во нашата општина. Сите училишта се снабдени со хигиенски средства, со течни сапуни, со други хигиенски средства, така да изведена е и процес на дезинфекција, дезинсекција и дератизација во сите училишта во општина Тетово. И се надевам дека најподготвено ќе започне на учената година и се надевам дека нема да имаме проблеми во почеток на учената година, како и дека оваа болест и другите заразни болести нема да се појават во нашиот град. Во текот на летниот период, велики зими, беа преземени и сите санациони работи за уредување на училишниот простор во кој од понеделник ќе започне новата учебна година. За време на летниот распуст сите мерки се преземени во училиштето. Исто така во сите училишта е интервенирано во градежни помали и средни градежни захвати. Исто така е интервенирано и во хигиенските услови на училиштето, во уредување на дворот на училиштето за подобрување на условите за следење на наставата, каде што имавме можности и во лабораториите, и во учебниците. Затоа имавме еден интензивен тромесечен период, каде што интервенирахме во сите училишта. Беше формирана комисија од страна на секторот за јавни дејности, каде што учествуваат директори на училишта и вработени од одделот за образование во нашиот сектор. И таа комисија ги посети сите училишта, се увери во подготвеността на училиштето за почеток на учебната година. Во Тетовските основни училишта од понеделник за прв пат во клупите ќе седнат и над 1000 прво одделенци. Надлежните велат дека очекуваат бројката да достигне до 1400, колку што има евидентирано 600 годишници во официјалните списоци на Матичната служба за Тетово.